Развојот на Битола продолжува со обединување на сите граѓани, со сите демократски и прогресивни целни групи и поединци. Само така ќе продолжи напредокот на општината и ќе имаме градоначалник за граѓаните. Битола заслужува да оди напред и Битола заслужува да се модернизира и да се развива. Христо Кондовски е човекот со кој Битола ќе биде во сигурни раце. Човек кој има импозантни резултати во стопанството и кој има капацитет да ја води европска Битола. Почитувани, овие избори се пресудни и историски. Од резултатите на 31 октомври зависи дали ќе го задржиме европскиот тренд и напредокот или ќе се вратиме назад во времето на режим и во време на изолација. Дали ќе одиме напред со решавање на проблемите или ќе се вратиме во популизмот. СДСМ покажа дека државата може да се развива. Имаме позитивни економски параметри и градиме економски напредна земја во која растат платите, пензиите, се отвараат нови работни места за младите, невработеноста е на рекордно ниско ниво, младинската невработеност е на рекордно ниско ниво, ги имаме најголемите инвестиции од независноста до денес, кои што склучија договори и за кои што патот за инвестиции веќе е отворен. Тоа е нешто што го правиме за сите, со јасен план за подобра македонска и европска иднина. За 100 евра порасна просечната и минималната плата. Имаме историски најниска стапка на невработеност од 15,9%. 36 милиони евра се вратија назад кај граѓаните преку данокот на додадена вредност, односно проектот Мој ДДВ. Исплативме 430 милиони евра повисоки, редовни и неселективни субвенции. Покажавме дека централната и локалната власт кога работат со здружени сили заедно и кога имаат иста цел, го даваат најдобриот резултат. Покажавме дека се може да се реализира, дека се има пари во државата за граѓаните и за битните капитални проекти. И тие сега се насочени правилно и таму каде што граѓаните кажуваат за нивните приоритети. 50 милиони евра од буџетот во 2017 година беа насочени кон општините за да бидат раздолжени и обезбедивме дополнителни 80 милиони евра за проекти на локално ниво за водоводи, канализации, патишта. За 4 години реализиравме 7000 проекти на локално ниво, чиј износ е над пола милиарда евра. Но пола милиарда евра не за споменици, за реклами, за скулптури, за жални врби, туку за капитални и инфраструктурни проекти. Носевме и храбри одлуки, ги исполнивме стратешките цели. Јас сум дел од помладата генерација која што постојано слушаше дека треба да влеземе во НАТО и во ЕУ. Ама ниту една политичка гарнитура тоа во минатото не го направи. Затоа денеска со носењето на храбри одлуки сме 30-та земја членка на НАТО. Сме најбезбедната земја во регионот. Ја имаме најтранспарентната и отворена влада во целиот регион. И денес, после 20 години, имаме успешно завршен попис. Ова се заеднички успеси со граѓаните, затоа што СДСМ ги слуша и се коригира кога граѓаните ќе пратат некоја порака и работи единствено за потребите на граѓаните. Овие успеси не смее да запрат во наредниот период, а развојот мора да продолжи. А ќе продолжи само ако сме заедно и ако се обединиме, ако сме сплотени и обединети со иста цел за развој, наместо за застој, за слобода и демократија наместо за режим, за проекти за граѓаните, а не за криминални тендери и жални врби. Затоа ве повикувам на 31 октомври да се обединиме и за етнички да излеземе на гласачките места и да ја пратиме пораката, дека нашата татковина останува на трасираниот модерен европски пат. Да продолжат да растат платите, да растат пензиите, да се градат улици, патишта, пречистителни станици, гасификации, паркови, зеленила, да продолжи развојот и на Битола и на целата наша убава земја. Верувам дека со заеднички сили, обединето и со владините коалициони партнери, со сите поддржувачи, индивидуи, поединци, со сите со кои што делиме исти вредности, ќе извојуваме сигурната победа и овде во Битола. Верувам дека битолчани знаат да направат разлика и да го изберат најдоброто. Да се обединиме и да гласаме да продолжи развојот на Битола. Да гласаме за бројот 12, да го избереме
Христо Кондовски.